Почитувани граѓани, серијалот „Крадецот вика држете го крадецот“ продолжува. Повторно прес на СДСМ со иста содржина, повторно лаги и само лаги. Затоа ќе мора да ве потсетиме на некои случувања од славното владеење на СДСМ. Во периодот од 1995 до 96, во време во кое е на власт СДСМ, а премиер Бранко Црвенковски, во Делчево по основ на стечај се отпуштени 1723 работници, и тоа: од Фротирка 217, ЗИК Сандански 362, Полет Делчево 63, Партизанка 579, Гобленка 368, Руен 138, Шумско стопанство 51, Рудник Саса 176. Сигурни сме дека голем дел од вас се пронаоѓаат во овие бројки. Го разбираме претседателот на СДСМ од Делчево. Речено му е црното да го направи бело по секоја цена, па мора да повторува исти лаги еднаш неделно со цел да го тргне срамот од бандитското владеење на неговата партија. Меѓутоа, фактите не можат да се изменат. Народот знае кој го остави на улица, кој си поигра со неговата судбина. Сериозна опозиција настапува со конкретни програми и идеи за решавање на проблемите, а не со плукање на сѐ она што е остварено од власта за доброто на граѓаните. Затоа, консолидирајте ги вашите редови, изгответе сериозни програми и проекти, па тогаш излезете во јавност, а не заморувајќи го народот со празни фрази и лаги кои народот одамна ги има прочитано и како резултат на тоа ве казнува на сите избори. Продолжете со ова темпо и уште долго ќе бидете опозиција.